Штип со последни подготовки пред официјално да светне од понеделник. Веќе се поставуваат дрвените куќички на шеталиштето Ванчо Прке, со што ќе се подготви една празнична предновогодишна магија, каде ќе се продаваат претежно храна и новогодишни украси. Дополнително, овде ќе биде поставена бина со програма за сите генерации, новогодишна елка. Ќе има богата забавна, културна, уметничка програма со која што ќе се анимираат најмладите, возрастните, жителите на нашиот град, но верувам, имајќи го во предвид сето она кое што ќе се случува во месец декември предновогодишно во Штип, верувам дека вниманието ќе биде свртено и дека доста граѓани, жители од околните населени места и градови ќе бидат присутни во Штип. Навистина штипјани заслужуваат пред новогодишните и божикни празници да добијат една позитивна атмосфера, да се почувствуваат посрекно, позадоволно и поубаво во сопствениот град и во име на тоа одлучивме да, еве и оваа година, да се потрудиме да бидеме подобри. Освен шеталиштето Ванчо Прке во Штип, за новогодишните и божикни празници украсено ќе биде и централното градско подрачје, каде веќе се поставуваат новогодишните реквизити. Голема елка ќе има на плоштадот Слобода, но и во населбите Сењак и Баби. Оваа година ќе се украси и булеварот Партизанска. Верувам дека граѓаните ќе бидат задоволни, позитивно изненадени и со насмевка да испратиме оваа година која што замина, која што заминува, а нормално со желба за уште поголем напредок, развој и берекет во новата 2026 година. И оваа година е предвидено да има дочек на новата година со познати музички имиња.